А сега да се префрлиме кај Суза и незината гостинка. Добро утро и до двете, добро утро до Сузана, добро утро и до Илина Јовановиќ Јаковчевска со две презимиња, да знаете дека е смрт за секој еден водител. Верувам. Дали сте добро и двете? Добро утро, Искра, добро утро до гледачите, нека ни е честито овој 11 октомври. И дај Боже многу години да го славиме со исправена глава, да не ни ги ветнат повеќе главите, и на кој еве јас и Илина ова утро се надевавме дека ќе испиеме по еден луксузен чај, ама испадна дека не било луксуз. Па и наполитанките ќе ги извадевме, да. Суза не дава идеите, молам, да. Гледам полна маса, што многу ме радува, значи станува збор за плоден писател, автор. Но јас утрово им соопштам на гледачите дека живеете во Германија, така? Но таму и понатаму си творите, еве и ни доаѓате. Јас ќе ве оставам, дојдете да си го правите разговорот сам или на нешто што прочитав во едно ваше интервју. Така многу ме бени се зборувавте за среќата и тагата. И велите дека не можеме постојано да бидеме среќни, но не можеме ни постојано да бидеме тажни. Сега ме интересира, творејќи, дали успеавте да најдете некоја тајна формула како сепак да бидеме повеќе среќни отколку тажни? Да, секако. Тоа е напишано исто и во мојата втора книга. Акцентот е токму даден на за да бидеме среќни, мора да истагуваме тагата, доколку ја зачуваме во нас. Ја потиснеме, таа секогаш ќе ни ја потиска и среќата. Значи, ако го отвориме срцето за среќа, ќе излезе и таа. Затоа треба да ја пуштиме, да ја преработиме. Значи, имам идено на доста работилници, посебно за дечиња, бидејќи таква ми професијата, каде што како прва помош во училиштето, кога видиме дете во тагување, да интервенираме веднаш. Ќе ни го кажеш лекот за тагата, ќе ни го откриеш. Да, претпоставувам дека мора да имаме и тага за да знаеме што е среќа, како би ако беа препознале, така. Токму така, да. Инаку таа е дотолку оптимист, морам да ти кажам Искра, што нејзиниот прв роман се вика Се љуби и два пати исто. Значи сите оние кои што еднаш само еднаш се љуби, значи побивате таа да знаат дека може и уште да. еднаш да се љуби, не се троши љубовта. Да. Еднаш се живе, но повеќе пати може да се љуби. И различно претпоставувам, така, да. Ајде да ве оставам двете повеќе. Благодарам. Ти благодарам, Искра, знае колку јас се радувам секогаш кога имаме гости кои што се изразуваат преку пишувањето, на кои зборот им е најсилното оружје, и вака и официјално и јас да ти посакам добре дојде во нашето студио на утринската програма на Алфа телевизија денеска вака празнично. И драго ми е што повторно на нашето масиче имаме дел од твоите романи. Илина ни е автор на 2 романи и една збирка на поезија Трендафил и своји текстови, своји рубрики во многу списанија за деца за кои што таа сама ќе ни раскаже. Имаме овде низ годиниве, а на еден кој што ќе го вклучиме на крајот на еден гледач, ќе му подариме и една книгичка, така, нели, зависно од тоа ти што ќе го одбереш. 19 години живот во Германија, фактички половина живот некаде, не откриваме години и не се ни важни, годините се само бројки, но ти не престана да твориш на македонски јазик, така? Токму така. Кога излезе првиот роман? Па морам да признам, секако најпрво се концентрирав да го научам германскиот јазик, но подоцна видов дека ми фали малку кирилицата. Колку време ти одзеде учењето на германскиот, ме интересира, бидејќи важи за еден од најкомплицираните, барем за нас македонците, важи за еден сложен јазик. Да. Па неколку години се занимавав со учење на германскиот јазик. Имав среќа да за многу кратко време се вработам во едно германско основно училиште, така да тоа ми беше повеќе исто и да го вежбам и секако да се расшират фондот на зборови. Така да можеш да се изразуваш, речи си исто како на македонски, така, бидејќи како што на мајчиниот јазик се изразуваме, не знам дали некогаш и на некој втор друг јазик, колку и да го усовршиме, би можеле така да бидеме лежерни и опуштени. Па, знаете како, мојот сопруг ми рече кога ќе почнеш да сонуваш на германски, тогаш значи го чувствуваш. Почна ли да сонуваш на германски? Да, почна многу брзо. Меѓутоа, емоциите не можат да се искажат така добро и јако како на својот јазик, на некој друг јазик. Тоа не е возможно. Збирката поезија која ја имаме овде на масичката се вика Трендафил.
и е на Словната корица има еден убаво извезен гобленски трендафил. Ми се наметна прашање да те прашам дали има во Германија, во градот каде што живееш трендафили и дали мирисаат исто како во Македонија? Знаеш, мирисите секоја земја си ги има специфични. Нормално, значи трендафили има секако. Но морам да признам исто како во Македонија што има многу трендафили, но трендафилот кој што расне покрај портата на мојот дом, татков и мајчин дом, мириса најубаво, најпретпознатливо. Да, и со затворени очи да одам до портата, кога ќе го мириснам тој мирис, знам дека тука сум дома. И одма солзите во очите, одма ни се присутни, не знам дали можат гледачите да ги видат, но јас јасно ги гледам и толку знам дека само дома си е дома, како што велат, колку и да ни е убаво некаде, каде што сме изградиле свој дом, свое огниште и каде што сме свој пак на некој свој терен. На еден твој настап, кој што ти ми го сподели додека го договаравме твоето гостување, слушнав како ја рецитираш Ленка на Рацин, како ја рецитираш на германски јазик. Успеа да им извлечеш емоција и понекоја солза и на публиката која тоа го слушаше на германски, иако јас германскиот не ми е познат воопшто, но почувствував колку многу ти им ја доближи таа Ленка. Лесно ли е македонска поезија од македонски менталитет да ја интерпретираш пред друга публика на друг јазик? Па бидејќи веќе го говорам добро германскиот јазик, перфектно не, секогаш може подобро, но јас од кога прочитав на германски не беше воопшто во план, читајќи ја ми дојде идеја дека морам да ја прочитам и на македонски. И токму тоа и го кажав дека јас ви ја прочитав на германски да разбирате за што се работи во таа песна од Кочо Рацин. Меѓутоа во тој момент реков морам да ви ја прочитам и на македонски за да токму да почувствувате таа емоција. И продолжив да читам на македонски, иако не беше во програма и план, и навистина беа многу воодушевени. И другите македонски песни од мојата збирка, многу од нив од различни држави, дури од Гана имавме гости, ми рекоа, ова мора да се преведе, да го слушнеме и на јазик кој што го знаеме, да знаеме за што се работи, бидејќи ја почувствува емоцијата, како на македонски јазик го изнесувам тоа. Секоја чест. Да. Покрај тоа што ти се инспирација љубовта и среќата, како што спомена, и искра, имаш и песни за татковината, за Македонија, песни кои што беа откриени дури во Австралија и каде што еден познат композитор и изрецитира една твоја песна. Тоа беше која песната Македонијо татковино моја. Како дојде до ова случување? Да, па ова случување дојде спонтано, јас не објавував мои песни, меѓутоа и поударив на мојата мајка една песна на Facebook, без да знам дека нејзиниот профил е отворен, и подоцна видов дека таа песна за мојата мајка се шири низ социјалните мрежи и ми дојде како таа е моја, се шири, никој не знае, таа е само за мојата мајка. И тогаш на една социјална мрежа подготвив нешто за мојата татковина и таму за прв пат постирав нешто мое, да прочитаат дека јас на вистина творам. Во таа група е за македонците во диаспората кои што го негуваат македонскиот јазик. За неколку часови добив порака од композиторот Лазар Јанкуловски од Австралија, кој што има навистина композиција направена за многу познати песни. И ми рече дека таа песна толку многу го допрела што би сакал да направи композиција. И сега го ставивме во контакт, се роди едно прекрасно пријателство. Минатата година ме посети тука во Македонија. И од тоа се роди една убава македонска песна. Ја работевме во корона од многу различни делови. Он во Австралија, јас во Германија, пеачката беше во Австралија, во друг град и беше навистина комплицирано, меѓутоа после добра една година, минатата година во март, излезе песната на YouTube каналот. Може да слушнете. И се радувам кога мои стикови ќе добијат душа и се слушаат во етерот. И се продолжува векот на различен начин. Да, тоа е прекрасно. Инаку би сакала да напоменам во песната се работи токму за ние што сме далеко од нашиот дом и дека по толку години живење во странство се чувствуваме понекогаш и тука не сме дома, а и таму не сме наши. Токму има и таков стих кој
сакав ете да го доближам на... Победи ли носталгијата во овие 19 години? И доаѓаш ли често во Македонија? Да, доаѓам често, носталгијата. Па знаете како, после толку години, јас навистина имам запознавано многу добри пријатели кои што се германци и од други народи и можем да кажам спротивно на тоа, овде сме туѓи и таму не сме наши, дека јас се чувствувам и таму и тука како дома. И тоа го имам баш во мојата прва книга, ми беше и темата, кога го спомена мојот покоен дедо, кој што пред да заминам за Германија ми рече немој да се секираш, кога ќе се здушиш со тие луѓе, кога ќе го дишите истиот воздух, кога ќе почнеш да сонуваш на германски, ќе видиш дека ние сме сите исти, дека и кај нас и таму има добри и лоши и навистина тоа ме водеше и секако носталгијата постои, меѓутоа знам некако да избалансирам или доколку Ептен дојде вака на кратко како овој пат да дојдам во мојата земја. Авионот и доаѓаш. Точно така. Така е. Не може ли една малце само сузе, извинјавам се. Секако. Се фокусирав на презимево. Многу ме интересира во Германија како ви изговараат. Значи, Фрау, понатаму? Фрау Јовановиќ, Јаковчевска ми е само за уметничко за моите книги. Успева да ви изговорат вака? Само Јовановиќ е моето правилно. Па треба да го поставите друго, многу ме интересира како ќе успеат во тоа. Тоа ми беше желба да го продолжам моето презиме, бидејќи ние сме 3 женски деца и моето презиме ќе замре. Не го ставив кога се омажив, бидејќи токму поради таа причина и Јовановиќ ми е тешко, а Јаковчевска не можам, ми треба 5 минути да им ви кажувам буква по буква и повторно ќе биде погрешно. Затоа го оставивме Јовановиќ, меѓутоа кога првата книга излезе, без да му објавам на мојот татко, како уметничко си го додадов Јаковчевска за ете мојата фамилија тука доста голема и не знаат. И тоа било прекрасна награда за таткото, да, така? Кога отворивме книгата и кога го прочита името и презимето, значи беше воодушевен до безкрај. Инаку Искра, Илина работи во основно училиште како воспитувач. Како воспитувач во дневен престој. И би сакала да ни сподели искуства, какви се таму приликите, бидејќи ние овде, посебно последниот период, имаме навистина толку многу неприлики, би рекла, во образованието, со недостиг на учебници, со систем кој што навистина во пракса е еден, во теорија е сосема поинаков. Како изгледа еден ваш ден таму? Па вака, прво да напоменам, не сум во предшколска, него тоа е основно училиште, таму основно училиште од прво до четврто. Моментално имам второ оделенци. Па нема ни достиг на учебници, значи тоа си функционира прекрасно. Никој не ви ја менува историјата? Не сум се заангажирала толку да проверам, меѓутоа не. Значи се контролирано. Единствен мал проблем во Германија моментално недостигот на учители, бидејќи сите знаеме дека од многу земји надојдоа луѓе поради економски причини, поради други причини во Германија и се зголемија паралелките, се зголемија бројот на учениците, меѓутоа нема доволно образован кадар, па така да некако се компензира, се прават малку поголеми класови. Значи и таму имаат недостиг од кадар образован. Јас тука некаде би сакала Искра да... Ама имаат учебници за секое дете. Учебници, да. И не се менуваат, предпоставувам, постојано учебниците и не им ги пишуваат комисии. Да, и нема пиши-бриши во учебниците, што е навистина еден голем апсурд и неправда за нас. Би сакала да ја замолам режијата да вклучиме еден гледач на кој што Илина ќе му подари нешто од сето ова кое го располагаме на нашата масичка, дали тоа ќе биде книгичките за деца или од било што друго, оставам можеби Вилинско конче, најновиот роман, не знам. Вилинско конче го добив и јас на подарок, ќе ти го дадам и тебе да го прочиташ кога ќе имаш време и кога ќе бидеш расположена за читање. Тоа е секогаш добро употребено време кога се чита книга. Дали имаме гледач, режија? Ало? Добар ден! Добар ден, добро утро. Добро утро, добро ви Бог дал, честит празник да ни е. Се најубаво на сите, па и на нас. Така е, благодариме. Да не оставиме некој друг да биде после нас. Да. Кажете ни, расположени сме за читање, така нели? Ја не сум расположена, али има кој што е расположен.
Да. Тоа значи дека книгата ја подаруваме кај вас, така? Така, тајна. Добро, господја Божа, вие сте? Јас сум Јанка. Секогаш прва, Алалда, вие браво. Одлично. Тогаш на господја Божа подаруваме... Па да плакам, секој сум со вас. Так, ви благодарам многу за тоа што сте секогаш со нас и ние сме секогаш со вас. Знаете, ве чекаме секое утро кога можете да ни се вклучите и да ги коментирате темите, гостите, содржините и се останато. Имајте си убав ден. Ево оваа книга оди кај остатокот книги кои чекаат за подигање. Тоа е наша редовна гледачка, дама која што секогаш има што да каже на темите, или на инаку добитничка на една убава вредна награда, златна плакета на конкурсот стихувалки, така, нели, кога беше овој конкурс? Да, тоа беше минатата година, јас не учествувам по некој принцип во конкурси, меѓутоа тоа беше детска поезија, книгата Стихувалки. Прв пат ја прочитав минатата година и во моментот кога прочитав насловот Стихувалки, веднаш ми дојдоа редови за детска песничка. Ги запишав без да помислам дека ќе ја испратам. Меѓутоа кога прочитав целата, ми се допадна навистина многу, па викам добра, ајде ќе ја испратам. Без да очекувам дека воопшто ќе биде во книгата избрана. Кога добив најава дека е избрана да биде во збирката поезија, добив покана за промоцијата, меѓутоа не бев во можност да бидам тука, па ги испратив моите родители да ми ја подигнат благодарницата и еден примерок книга. А таму беа презентирани наградите и моите родители преку техникава на видеокол беа приклучени и ги кажува трета награда тој. Викам добро, ништо, си имам благодарница, убава е песничката, ми има и поубави. Да. Нели сегаш малку скромно размислам на таа тема. Дојде и втората награда и тогаш веќе не помислав на вистина на ништо. И најнаш сега слушам моето име и насловот на мојата песна Сонувалка. Така да ми беше навистина многу драго, многу ми се допадна стилот како ја прочитаа мојата песна. Се потрудиле. Да. Одлично. Жалам што нема да имам уште многу време да проговориме и за сите овие детски твои текстови, рубриките во Супер смешка и предходно уште еден месечник детски имаше, така, нели, пред Супер смешката? Не, само за Супер само смешка Супер смешката, значи за секој месец, веќе 2 години, има рубрики во кои што таа го буди детето во себе, и секоја чест за тоа што навистина на тој начин остануваш цел живот со таа убава твоја насмевка и цел живот си инспирација. Предпоставувам и за многу твои ученици со кои секојдневно се среќавате, но верувам дека во некоја следна твоја посета на Македонија ќе се дружиме повторно и ќе има уште нешто ново за кое што ќе говориме и ќе промовираме. Ти посакувам многу среќа што и да пишуваш, без разлика дали ќе биде тоа проза или поезија, Искра. Имаме ние и останати содржини кои сакаме да ги најавиме, така? Да, или ако на пример не се доаѓа, можеме ние да ја посетиме таму. Тоа го чека. Тоа го чека. Ја врти воденицата. Малку луксус да направиме, да. Нема проблем, ви благодарам на поканата, на времето што го одвоивте денес за мене и сте поканети со задоволство да бидете гости. Ти благодариме, ние радо ќе го организираме. Vielen Dank, Frau Jovanović.